Зошто медитираме? Медитираме затоа што овој наш свет не е во состојба да не исполни. Таканаречениот мир што го чувствуваме во нашиот секојдневен живот е петминутен мир после 10 часови на вознемиреност, грижа и фрустрација. Постојано сме на милост и немилост на негативните сили што се насекаде околу нас. Љубомората, стравот, сомнежот, грижата, вознемиреноста и очајот. Тие сили се како мајмуни. Кога ќе се изморат гризејќи не и ќе се одморат на неколку минути, тогаш велиме дека уживаме во мирот. Но тоа воопшто не е вистински мир, а во следниот момент повторно ќе не нападнат. Само со медитација можеме да добиеме траен мир, божествен мир. Ако наутро медитираме душевно и примиме мир само една минута, таа минута на мир ќе го исполни целиот наш ден. А кога ќе имаме медитација од највисок ред, тогаш ќе добиеме вистински траен мир, светлина и блаженство. Нам ни е потребна медитација затоа што сакаме да растеме во светлина и да се исполниме себе во светлина. Ако тоа е нашето тежнение, ако тоа е нашата жед, тогаш медитацијата е единствениот начин. Ако чувствуваме дека сме задоволни со тоа што го имаме и тоа што сме, тогаш нема потреба да влегуваме во полето на медитацијата. Причината поради која влегуваме во медитација е тоа што имаме внатрешен глад. Чувствуваме дека внатре во нас има нешто светло, нешто пространо, нешто божествено. Чувствуваме дека тоа нешто ни е многу потребно, само што во овој момент немаме пристап до него. Нашиот внатрешен глад доаѓа од нашата духовна потреба. Ова е извадок од книгата „Медитација, човек, совршенството во Бог, исполнувањето“ од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на knjigi.mk, каде што може да се погледне и краток извадок од истата, а може да се нарачи преку нашиот Facebook профил и нашиот Instagram профил Медитација.